Еден од најболните настани во модерната македонска историја, настан што за жал се случи многу близко од ова место. Денес дури и запознав човек чиј дедо е еден од 12 мината. Добре дојдовте. Овде сме сите дојдени со добра намера, со многу љубов за Македонија и со многу желба оној гнев што го имаме во себе од непризнавањето, за непостоењето, да го избришеме, да го заборавиме. Тоа што се случило пред точно 80 години, ќе го обележиме вечерва и утре. Добре дојдовте. За почеток ќе ве поздрави градоначалникот Митко Јанчев. Почитувани, се навршуваат 80 години од здокобниот 16 јуни кога од страна на бугарскиот фашистички окупатор беше извршен ваташкиот масакар. Најголемото злосторство во Втората светска војна. Нема час, месец, ден некој од нас да не го спомне свирокото и зверско убиство на 12 младенци. Жителите на село Ваташа и Квадарачани се навикнаа да живеат со ова. За жал, горшкивата вистина, која пак од друга страна ни зборува за едно нераскинлива врска помеѓу 12 младенци. За едно време минато во кое царувало другарството, љубовта, сплотеноста, грижата еден за друг, заедното разбирање, кои покрај сите тешкоти ги држеле исправено и гордо. 15 годишниот Перо Вирев, 17 годишните Герасим Матаков, Блаже Ицев, Данко Давков, Илчо Димов, Пане Мешков, Пане Джунов, Ристо Джонтев, 19 годишниот Ванчо Гурев, 20 годишниот Диме Чекоров, 25 годишниот Ферчо Попжурджиев и 27 годишниот Васо Хаджиорданов. Тоа што го направија овие младинци е достојно за почит и ќе се памети од сегаш и за сегаш и во идни генерации.
Но и амерат за секој од нас и после нас да ја чуваме Баташ, да го чуваме Кавадарци, да ја сакаме татковината, да ги следиме стапките на овие деца, на кои последните воздишки, последните полни со гнев, но и со гордост им беа насочени кон својата земја, кон својот народ, за кои дадоа своите животи, но и ги охрабрија другите да продолжат да се борат. Сега, оние која цена слободата на својот народ, знаат што направиле младинците од Ватош, но и многу други кои го дадоа својот живот за Ваташ, за Кавадарци, за Теквишијат, за Македонија. Затоа нема ништо посвето, нема ништо подобро од својата слобода за својата татковина. Вечна им слава! Благодарам, Ганчалниче. Ти благодарам и што ми дозволи да имам таа чест да бидам ваш домакин вечера. Особено после една незаборавна точка на златната беломара на популярността, после која се чувме со Митко и тој беше решен да ја донесе истата точка вечера специјално за вас. Но тоа го оставаме за самиот крај. Најправим е многу, многу талентиран тиквешанец, кој вечерва ќе го скрши мразот, а ќе биде придружуван од еден од најдобрите бендови во Македонија. Ги молам членовите на Дамир Бенд да се појават. Начувајте го аплаузот за еден млад колега, млад уметник, чии денови до прва доаѓаат. Тој е инаку ученик во основниот музичко-балетски центар, училиште, како и даја тука во Кавадарци, Лазовицов Рале. Го чув тука на генералната прова и сум го одушевен. Ке пее една од најпатриотските песни воопшто напишани од браќата Миле и Георги Барбаровски. Таа песна ја пееше легендарниот Пепи Бавтировски, а вечерва ќе го слушнеме Ангел Димитров. Thank you.
А сега, драги мои, ќе присуствуваме на еден кус историски час. Мене не ми треба микрофон, ама ако веќе забележите. Значи, тука меѓу нас се наоѓа професор по историја, Мики. Тука ли си професоре? Мики Камчевски, да не утнам нешто. Имам проблем со презиме. Значи, Мики Камчевски. Кус историски час за тие што не чуле никогаш. Иако нема така. Повели, професор. Благодарам. Почитувани, денес на овој голем јубилеј, 80 години од стрелањето на 12 ваташки младенци, сум особено горд што сум дел од тимот кој преку низ за настани и проекти ќе се обиде достојно да го одбележи овој јубилеј, особено затоа што можам да продолжам да ја продолжам дејноста на мојот тат, покојниот Петре Камчевски, кој што целиот свој живот го посвети во истражување и формација на историјата и традицијата на луѓето од овој крај. Трагедијата во Ваташо, 16. јуни 1943 година, ќе остане запаметен како еден од најголемите злостори во Македонија, извршен од страна на бугарскиот фашистички окупатор за време на Втората светска војна, под директна команда на полковникот Любен Апостолов. Прераната смрт на ваташките деца, Блажи Ицев, Ристо Джондев, Герасим Матанов, Данчо Давков, Перо Видов, Васил Хаджи Йорданов, Ванчо Гурев, Илија Димов, Пане Мешков, Фершо Попчилджиев, Диме Чекоров и Пане Джунов ќе го забијат во црно целото село Ваташа и ќе предизвикаат неизмерна болка и длабок немир. Но нивната смрт сепак нема да биде залуд. Болката и немирот наскоро ќе прераснат во истрајност и решителност за продолжување на идеалот на младинци, а тоа е слободата на татковината и слободата на својот народ. Па така, во Тиквешијата ќе се создадат првите слободни територии, а кулминацијата ќе се достигне на 7 септември 1944 година, кога Кавадарц ќе биде меѓу првите ослободени градови во Македонија за време на Втората светска војна, само неколку дена пред капитулацијата на фашистичка Бугарија. Иако стрелањето на младинците ќе предизвика голем шок кај народа, сепак тоа не требало да ги изненади, бидејќи сите оние кои на било кој начин биле поврзани со партизанското движење, биле свесни и добро запознаени со методите и репресивните мерки на окупаторот во борбата за да го зачуваат она што е туѓо. Затоа храброста што ја имале младинците и саможртвувањето кое свесно го направиле, е дело достојно за најголема почит и дело кое никогаш не треба да се заборава. И дело кое треба да им даде поттик на денешните идните генерации во стремежот за по-добро утре. Слава му! И сега една точка, специјално номината за вас, и тема е легната на оваа вечера. Дами бенд, го поканувам и втор пат хорот Мирче Ацев. И две примадони на македонската музика. Едната е фолк примадона, се вика Катерина Танева. Автората е мојата пријателка, колешка Адријана Јанеска. Само за Ваташа.
slana tivko veneše cvete, ubija dete. Последна солза во топо капна, кога на ридот есента стапна в крви, се изми утрото бело. И кога в зраци челикот светна, последна мисла ко птица летна, мајка ми, сам остана в село. Thank you.
часот кај спомениците отвораме спомен соба и 12 писти. Не го пропуштајте ова. Се гледаме. Чао народе!